Во изложбениот салон фоаје на Националната установа Центар за култура Белимугри во Кочани е отворена изложба на дела создавани на меѓународната ликовна колонија Лесново 2014 кај Лесново. Организатори домаќин на колонијата, која се одржува по 23-ти пат, е Домот на културата Злетовски рудар од Пробиштип. Оваа година имавме 11 учесници, за разлика од предходните години, кога се одеше повеќе на квантитет. Меѓутоа, минатата година си земавме еден став да биде квалитетот приоритет на нашата ликовна колонија и верувате дека многу подобро беше. Имаме повеќе слики направено, значи ликовни дела, а имавме помалку учесници и оваа година на истиот начин планираме да се организира. Задоволна сум од минатата година, навистина имаше прекрасни уметници, познати имиња како од земјава, така и од странство, и за прв пат беа гости и нашите уметници од Русија. Тоа е руската школа, препознатлива во светот и навистина им се допадна како дестинација Македонија пред се, меѓутоа и Лесново, каде што се одржуваше Лесновската колонија. Оваа година исто така ќе имаме 11, планираме да го заокружиме бројот, меѓутоа сега имаме многу понуди, значи можеме да направиме добра селекција на уметници. Во Домот на културата од Пробиштип надминати проблемите околу местото на одржување на колонијата. Со години наназад таа се лоцираше на неколку простори за да одмината година незиното место биде во селото Лесново. Со залагање како мое, така и на градоначалникот, го решивме тој проблем и тој капацитет каде што е во Лесново е навистина не е занемарлив, затоа што е дадено доста голема инвестиција и само проблем беше водоснабдувањето, тоа е надминато и минатата година цело време луѓето си беа сместени, значи уметниците 7 дена предстојуваа во Лесново и јас дел од тој период бев горе со нив и мислам дека многу ми значеше за тоа што поинако е кој ќе бидеш еден ден таму или денови поврзани за да можеш да ги посетиш и да ги почувствуваш сите оние благодети што ги нуди Лесново. Традицијата на превземање на делата и презентација на ликовната колонија од Лесново во Кочани и годинава се реализира можно успешно. Секоја година донесуваме на увид на јавноста кочанската, значи делата создадена на ликовната колонија во Лесново, односно во Пробиштип. И оваа година тоа го сториме, се надеваме дека идната година, ова година што се создаде 2015, ќе ја донесеме во 2015, не да биде во следната година. Инаку изложбата на делата од Лесновската ликовна колонија во Кочани ќе бидат отворени во наредните 5.